Сместото оптима на ваша страна, благодарност за моите гости, министр за транспорт и врски Горан Сугарески и градоначалникот на Струга Рамис Мирко. Деновиве преку медиумите на некој начин ги испротиставивте мислењата во однос на тоа како би требало да изгледат плажите и кој да стопанисува со нив во кај Охридското езеро. Меѓутоа, министре, она што ја покрена дебатата беше вашата изјава дадена кога бевте во Охрид заедно со премиерот, кога рековте дека треба ќе барате измени на законот, што треба да им се одземат ингеренциите на општините Охрид и Струга да стопанисуваат со плажите долж крај брежјето. Ова изјава некако беше изненадувачка и што се мотивите за измените на законот, зошто по толку години стопанисување од страна на општините на крајбрежјето, сега повторно да бидат во рацете на централната, а не во рацете на локалната власт? Значи, прво, за да не бидам изваден од контекст, значи, изјавата се, што е дадена не се однесува само на Охрид и на Струга, туку се однесува и на Ресен, односно на Преспа, се разбира и на Дојран. Второ, во изминатиот период сме сведоци на бројни реакции кои што се случуваат не само од делот на еколошките здруженија, голем број на граѓани и така натаму, туку имаме ситуација каде што она што јас не го сакам и што е непопуларно да функционери зборуваат дека некој некаде нема надлежност. И, например, непостапување на овластени градежни инспектори, во смисла на тоа, па што е надлежност на овластениот општински инспекторат, што е надлежност на државниот инспекторат и така натаму и така натаму. Сите тие бројни реакции кои што се однесуваат во дело, дали непостапување, дали одредено самовластие кое што се појавува на одредени граѓани, без разлика каде. Се е тука градоначалникот на Струга, јас затоа не сакав да малку да разговараме пред емисија дека овде не се однесува само за општина Струга, се однесува и за општина Охрид, општина Ресен и општина Дојран, значи за секаде. И во испреплетени и одредени као надлежности, многу јасно се знае кој е надлежен во постапување и постапување, идиме во ситуација да и сметаме, нормално цениме, се разбира дека државата може многу подобро да менаджира во делот на ингеренциите, на надлежностите кои што има, во делот на тоа како треба да изгледаат плажите во нашата држава. Меѓутоа, Мирко, вашиот одговор е дека една од основните дејности во Струга и во Охрид е токму туризмот. Одземањето на плажите значи одземањето и на некој начин на главната гранка од која што заработува вашата општина. Меѓутоа, од друга страна, пак сметате ли дека ова е навистина една недоверба кон вас како градоначалник, па централната власт треба да ви ги одземе ингеренциите да не стопанисувате повеќе како општина со плажите? Прво, благодарам за поканата. Можда е на место што ево издействувавме една средба, односно една дебата, за да не послушаат и сите граѓани, не само граѓани и гости кои намераваат, а се во голем број што доаѓаат во овие туристички места, и да не стане дека ние се судруваме со централна власт и треба се да растуриме и да нема место во тоа прекрасно езеро или крајбрежје за гости, односно за живот на тие граѓани кои живеат во тие градови. Јас не го споделувам мислењето на министерот, односно на централната власт, бидејќи живееме во ера на децентрализација и нешто што некои генерации што се даваат еднушка, е навистина тешко и то лошо да се одземаат. Сигурно ние и ке го обжалиме законот ако се донесе, бидејќи не сме дадени ингеренции да се одземаат, не дека ни требаат. Можда тоа е потешкотија и за нас, но зато од 2005-та кога почна децентрализација, односно од 2010-та кога почна да се менаджираат и плажите, до тогаш немаше таква можност, ние створивме човечки ресурси доволно да се справува со овие работи. Вие знаете добро дека и од тогаш зедовме и ингеренциите во урбанизам. До тогаш Министерството за транспорт и врски имаше оделенија по општините. Своји, тие ги командова. Од тогаш, значи, тие истите архитекти и инженери и вработени во тие оделенија
станаа вработени во општината. Меѓутоа министерот вика токму тоа е една од причините дека нејаснотијата и непостапувањето во однос на секторите урбанизам во вашите општини предизвикува изменене во закон. Тоа ќе го кажам дека кој проверил или кој увидел дека е прекршен законот, односно не е постапено по закон за цело време што ние менаджираме со плажите. Јас и јавно го кажав, и во ваша изјава, што беше во Струга, значи вашиот Горан Момировски, значи го кажав истото дека нека најдат едно прекршување на закон, тогаш нека ги земаат ингеренциите. Но јас тврдам дека нема воопшто прекршен закон во поглед со менаджирање на плажите. Од друга страна... Еве, нека одговори министр, дали имате вие увид во состојбата во однос на тоа како се стопанисува со плажите, концесионерството и дали има прекршување значи, на закон? Прво сакам да одговорам ново, значи никако не е целта на централната власт и на Министерството за транспорт да го одземи туризмот од Општина Струга или од било која општина како што ние сакаме да предложиме во законот. Што е апсолутно напротив, целта е да помогнеме, да правиме заштита на животната средина и за се ова што ги има бројни реакции кои што секојдневно и сами вие ги гледате, а најмалце да му одземиме на некого нешто. Прво, законското решение не се однесува за целосно одземање на ингеренциите на општините, на овие четири општини. Значи делот на урбанизам, она што во 2005 година, во делот на градежното земјиште го имаат. Нема да им го одземе никој тоа. Зборуваме исклучиво за крајбрежниот појас, односно за плажите. И тука треба јасна дистинкција, мислам дека треба на работите да се направи. Не ни е целта да, бидејќи Општина Струга, Општина Охрид, тие располагаат со градежното земјиште. Значи, издаваат и одобренија и така натаму, и така натаму. И вршат и продажба, и располагање, закуп на градежното земјиште. И законското решение нема да го предвидува да им се одземе. Се однесува само на појзот, меѓутоа малце е нејасно. Да. Што ќе значи превземањето? Тоа е јасно, тоа е, не, многу е јасно и мислам дека без да бидам ваден од контекст е многу јасно. Значи се однесува на крајбрежниот појас на плажите. Воопшто не се однесува на другите ингеренции кои што ги имаат општините. Пак ќе кажам, сега е тука градоначалникот на Струга, ова се однесува на сите четири општини. Не се однесува за Струга и гледам дека некој се пробува да се насочи тенденцијата спрема градоначалникот на Струга. Се многу големи да, подрачја. Да, меѓутоа проблемите веќе кажам што се јавуваат и во Струга се јавуваат и во Охрид се јавуваат и секаде. Значи не зборуваме парцијално овде само за едно, туку зборуваме таму, знаете дека покрај Охридското езеро, покрај Охрид каде што Охрид е наведен и таму има проблеми. Па второстепени постапки и така натаму и така натаму. И затоа ние ова генерално кога зборуваме за плажите, зборуваме генерално, не зборуваме за една општина и дека ако е за една општина тогаш се одземат се добро, но слични се размислувањето и на Мирко и на градоначалникот што ја врши должноста во Охрид. Не добив печаток јас од последната изјава на градоначалникот тука дека се слични размислувањата. Добро, само е нејасно, можеби и затоа настана недоразбирање. Тоа значи ако ја земе централната власт ако ги земе плажите, што таа ќе ги издава под одредени услови, да што вика Мерко, што ќе правите? Значи, ние прво, која е целта? Да. Прво е целта да со самото тоа што државата би го добила како надлежност, сепак тоа е закон кој што треба да помине во парламентот. Во парламентот. И потоа имаме ситуации каде што би направиле? Прво би извршиле надзор комплетен на сето, она што е во моментот затекнато како ситуација. За да не одиме со спекулации, има записници, еве ако е за директно државен градежен инспекторат има записници, направени и констатирани се неправилности. Ако одиме до толку, меѓутоа мислам дека емисијава треба друга цел да постигне, не во еден предмет да влеземе и да го разгледуваме само него. Има значи има неправилности, значи, добро, сепак тоа вие мотив но, за да не зборуваме само за не зборуваме пак ќе кажам. Не сакам да биде насочено и тенденцијата да биде само на Струга. Да. Значи зборуваме за секаде генерално. И од тоа нема да одстапам. И законското решение е за сите. Не да се зборува само дека на Струга. Со плажите, да. Кому значи, тоа го кажам. Значи, ние не зборуваме апсолутно. Тоа е комисија која согласно законот се формира по рамките на Министерството и таа е одлучува на каков начин ќе биде. Немој да се добива впечаток тука дека ние сакаме концесионери кои што исполнуваат услови се е во ред, дека не сакаме нешто да им направим. Напротив. Ние нашата цел е да се развива туризмот. Генерално како влада зборувам јас, не само за Министерството за транспорт. Меѓутоа концесионери повторно ќе барате. Да, нема бараме, државата да ги уредува да, плажите. Значи ние бараме државата да во таква ситуација и помогне, но се разбира и има целосен увид. Пак ќе кажам. Испреплетените надлежности, ако хипотетички земам општина Струга, општина Охрид Дојран, ако овластените градежни инспектори не постапуваат по одредени барања, представки, жалби и така натаму, треба извесен законски рок да помине.
па потоа да појде државниот градежен инспекторат, па доколку не постапило овластениот градежен инспекторат, се дава рок, па да, за да ја превземи надлежноста, па Министерот за транспорт одзема надлежност на овластениот градежен инспекторат и сето тоа оди до недоглед. Да. И затоа ние ова како закон, затоа ние како закон вака го предлагаме. За да нема, како што имам одредени случаеви низ државата, 9 институции, 15 институции да се прогласуваат ненадлежни. Многу согласно законите за градежно земјиште има јасно. Ако вака се постапува, значи истото ке го прави и централната власт, тоа е увреда за локалната власт. Јас, градоначалник, како и Охридскиот, како и Ресенскиот, како и Дојранскиот, сме избрани од народот. Значи, ако мислите дека ние не го вршиме работата према закон, тогаш зошто да стоиме на тие места? Мене ме чуди, што само вие реагирате. Јас не видов до сега реакција ни на Охридскиот, ни на Ресенскиот, ни на Дојранскиот. Не можеме да седиме кукла. Значи, вие автоматски нас не сврстувате во граѓани неспособни да водиме институции. Ако има прекршување на закон од инспектор, од граѓанин, од градоначалник, има казни, казнете не, зато постоите. Вие треба како висока власт, централна власт, да не корегирате и да не контролирате и да не казните. Не да не ги земате надлежностите. Значи, не можете вие да го земете. Сигурно подобро ќе менаджира вакви состојби, како што е целокупно во државата, затоа што. А ако се дојди до ситуација, еве, например, телевизија Телма или било кој друг медиум, прави прилог. А се повеќе очигледно е дека иде до израз неспособноста на државата, не само на општината. Не, со ние заклучувавме дека ние сметаме, да... дека бидејќи Охридското езеро е националност. Да. Национално е, државно е. И дека во тој дел на појасот треба държавата да управува со него. И тоа не е за да му земиме на некого нешто. Туку по-добро да менаджираме со состојбите, кои што се со... Јас само сакам да кажам дека нашиот закон како новинари е дека во однос на надлежностите, кога настанува збор за дивоградбите, а тоа се покажа со платформите во Сарај, со платформите во Радожда, со одредени градби долж крајбрежјето, Лагадин и слично, дека има судир на некој начин помеѓу општинските инспектори и државните инспектори во однос на тоа чиј ингеренцији се и кој треба да урива. Кој треба да урива кога ќе дое ред многу е јасна работата. Секаде каде што има не треба да урива, надлежности треба да земе на општината. Прво, повикани, надлежен се општинските инспектори. Тоа е многу јасно. Не постапува. Ама сега тоа сакам и тоа го зборувам сега во целата, за да не дојдеме во ситуација. Кој каде е надлежен? Во неколку ситуации објаснив дека по ниједен основ не можеме државата да ја повикуваме или државните инспектори ако претходно не постава. Законот за градење од 145 член до 149 е многу јасен. Кој каде има надлежност? И во едниот случај на Матка, и во овие Охрид, Струга и секаде, општинските инспектори се прво надлежни. Да не се лажиме, мислам во ваква ситуација се. Да, тука има ингеренции, живот на среди и така натаму и така натаму. Меѓутоа, за да ова целокупното го решиме и да не биде дали државниот градежен инспекторат за урбанизам постапил или не постапил, прво треба да го видиме законот и законот за локална самоуправа и многу јасно таму да се види кој е надлежен. И сега таму има рок. Доколку во тој рок овластениот градежен инспектор, така се вика, овластениот градежен инспектор е под ДИГО, овластен градежен инспектор е под општината, не постапи или неправилно постапи, дури тогаш градежниот инспектор при ДИГО оди на лице место, утврдува дека има неправилности во постапувањето на овластениот инспектор, па доставува писмо до Министерот за транспорт, па Министерот за транспорт му одзема надлежности на овластениот, го назначува од ДИГО инспекторот и така натаму и така натаму. Ова е постапката министре, за ова што ме прашавте. Седнав со директорот на Државен градежен инспектор. Јас сам сум го повикал, господин Имани. Вика, само 20 градежни државни инспектори имате. Само 20. А ние по општините имаме по тројца и по четворца. Дали постапувате по представките? Сигурно постапува, ако не постапува... Затоа што вака не... се добива впечаток дека не сте постапували и затоа право, сега се изменува може закон. Може да се одолговлекува процедурата за да може да извршува. Иначе, инспекторот градежен, општински, постапува.
Значи, видите, вака, во Струга, само морам да го подсетам, Мирко. Имаше забелешки од самиот Совет на Обштината, одредени критики, имаше и од СДСМ во однос на неконтролираната урбанизација. Имаше непочитување на одлуки донесени на Советот, во однос на издавањето на дозволи. Се е тоа лага. Имаше палење на трски, градење на бетонски огради. Собраќајки има секој ден, никој не го повика министерот за внатрешни да го казни. За палење има полиција, нека оди, нека го најди, не може Мерко да го да трча по луѓето. А за градбите на бетонските огради? Каде има бетонска ограда? Таа е приватна својина. Таа слика секаде помина во сите медиуми. Таа дојдете 10 сантини е не повеќе од земјата за ставање на железни колци за да го огради својата парцела. Својата, не државната. Ние сме делени државен имот и приватен со стаза која оди од Струга до Калишта. Да, дојдете. И за на приватен имот, да е одредена постапка за одобрение за градба се добива и вие како градоначалник поискусен, ма како знаете тоа? Сигурно. Значи да не ги знаете по долго време градоначалник и знаете дека за тара. Меѓутоа, сакам да го вратам контекстот на она што претходно и градоначалникот го прашавте. Значи, имаме ситуација каде што имаше надзорна расправа во собранието. Тоа да не го заборавиме. Дополнително таму има заклучоци, таму има мислење од УНЕСКО. Дополнително. Значи, ова не се работи измислени од Министерот за транспорт и врски. Таму има укажување, заклучоци од страна на собранието. Заклучок има и од страна на владата. Значи, не е ова жене од туку од така текнато, па сега изјавата е некаде во контекст дадена. И нема цел. Имам печаток. И пак се чудам. Зошто градоначалникот мисли дека ова лично е? Не. Ова е за секаде. Значи, апсолутно е ова за секаде. Не. И Струга, и секаде. И секаде каде што државата. Целта која е на Министерството за транспорт и на владата. Та е да има ред. Да има ред и поредок. Да не може секој каде што ќе стаса да гради. Да. Јас се согласувам. Туризмот мора да се развива и тоа многу. И не само во Струга, и во Охрид, и секаде. И во Преспа и во Дојран. Меѓутоа, за сметка на тоа, ние не смееме да дозволиме да се случува башибозук. Хаос да настанува урбанистички. Дури и приватните парцели не смеат да добијат право. Вие јавно да прашувате дали државата постапила или не постапила. Инаку ќе се добие впечаток дека за едни државата е мајка, за други е макија. Да се добија вие ги бележиме. Ама тоа ги бележите вие и затоа сега на оваа дебата е добро да се соочиме вие сите прашања. Што е во надлежност на министерството? Нема и ништо надлежност. Надлежност имаат институциите. Не може, бегај, јас не сум надлежен. Многу смешно делува во јавност да слушнеш институции не сум надлежен. Тоа, значи тогаш или општината или државата некој не функционира. Меѓутоа Мирко, јас затоа, тврдам, слушајте. Вие цело време тврдите нема дивоградби, нема злоупотреби, нема од аеродром, каде што се делиме со општина Деварца, не со општина Деварца. И до граничен премин со Албанија. Ви тврдам дека нема ниједен објект од тврда градба кој е изграден барем од 2005-та кога сум јас градоначалник. Ви тврдам. Меѓутоа што станува и со платформите? Јас ќе ви кажувам што станува. Што се претворија во ресторани, или како што е во Радужда? Тие се концесии кои ги издаде Министерството за транспорт и врски 2010-та година. Ние имаме еден член во комисија, 4 беа од транспорт и врски. Значи, ние по закон 2012 само им продолжиме концесија. А немате право да ги сруши урната? Зашто да ги урнеме? Што сакаме? Хаос? Ајде нека простираат чаршав и нека јадат туристите. Само да ви кажам, извини, министре. Ова што го тврдев, да. Другата работа е што од Струга за Калишта е повеќе зафатена со Трска, обалата, и нивите се опфатени од Трска поради тоа што нивото или квотата на Охридското езеро го подигнаа на 694 метри. 693 беше надморска висина. Сега е 694. Сите тие површини се поплавени. Ама зошто се пали Трската? Таму има животински свет. Абе, тоа е добре, зашто го вика, го кажуваш од тука? Тоа се претворува и во градежна парцела. Зашто го викаш од тука? Дојди таму да видиш дека не е. Ама не се го чисти. Снима, колеги, ја ви кажувам, фотографиите ги гледаме. Ево фотографии. Ќе ви дадам фотографии каде тоа што... Тоа лесно се претвара по тоа во градежна парцела. Ево цело подмолје се пали, ево. Так. Кој го пишувал ова? Ево Андон Дуков се пали. Так. Ево, нека гледаат граѓаните мало, не само... Види, цело ова подпалено. Ево нека гледаат и камерите. Да, ние исто па така немајде... позагим. Па никој ништо, види, се е тоа. Кој ќе ги одржува овие плажи?
Нека дојде, ево кај сте. Меѓутоа, видите, палињата убатуваат или дека почне, тие сака да ги направат плажи, кажувам, или дека отворен. Сака да направат градежници парцели. Ево ке ви кажувам, никако градежни. Само да ви кажувам. Дојди, те ќе почнеме од Радожна. Е, кампот треска. Таму е дивина. Таму нема ни кампи, кампинг. Нема ни плажи. Се е тоа растурено, скршено, не знаеме стопано од кого е. И се види како е. Гледајте како е. Кој ќе очисти тоа, општината? Ако нема концесионери, тоа е пустош има да остане. Гледајте ги само површините каде што не се издадени концесии. Тоа е дива вегетација, змијаници, трње и ништо друго. Јас вас ве разбирам. Меѓутоа, како градоначалник, и битна ви е струга. Пожарите се предизвикани намерно од човечки фактор. Ова е изјава на пожарната служба. Тоа ме бендисува. Дека 23 интервенции имале лани, а годинава до сега 48. Ова реченица, можда ќе го речам на крај, само во завчера во струга имаше 14 пожари. Не во Трската, него во подпалнување на стрништа, на шуми и така натаму. Факт е дека само да ви кажам нешто. На удар со палење. Ова што го кажуваме сега треба да дојдеме до добар заклучок, али ова требаше на крај да го кажувам. Кога нема правна работа, кога нема не закон, не велам закон има и добар е, тој треба да се спроведува. Но кога не му даваме можност на граѓаните, тие ќе најдат начини како и да абузират и да како се снајдат. Како што можете да направите? Еве, вие цело време викате ама, дека тоа е подиколја. Ама не е наша работа ова, ова е работа на полиција. Тоа е она што сакам сега да го кажам. На полиција ова, не е наша работа. Станува збор за друга работа. Ако е се супер вака, како што кажеш, дека нема ништо, дека ни огра, дека не се излегло од парцелизација, дека се е така. Од што се плашите вие, на пример државата да има увид во целата ситуација? Тоа не ми е јасно. Или Охридскиот градоначалник? Не. Министре, увреда. Тоа се тези. Знаете дека никој не сака да ви увреди. Вие сте бирани од граѓаните, меѓутоа од што се плашите? Видете, немој да правиме дека е се розово. Оти сега може тука и Охридскиот градоначалник да седи и Дојранскио и не знам и од Преспа и да вела се е супер, а секојдневно во јавност да излегува сведоштва, слики, ситуации каде што имаме на одовашо, ама сега види, велите вие вака, ние имаме слики, каде што имаме ситуации, каде што се бетонира, вие велите 5 см, 10, не е баш така ситуација. Ама дојдете. Ама не, дојдете. Па фотографиите можеме да ги видиме и од министерот. Увидот го врши овластениот градежен инспекторат ваш, доколку не постапи, не вие ме повикувате да разгледаме заедно. Јас барам министерството да биде целосно надлежно во смисла на тоа да води поголема грижа. Државата и општината не можете да сметате дека исто тоа може да го прави. Воопшто. Не е никому целта никому да одземи, туку да подобро менаџира со целокупните состојби кои што се. Тоа е. Не да ги одземате. А по што покажуваат вашите фотографии? Дали се тоа нелегални градби? Не, јас само ја прашувам. Не. Ова града не е градба. Не, добро, меѓутоа е градба. Не, прима тие донесено, има донесено одлуки, записници, правилници, врз база на што како се играли и така натаму. Меѓутоа не е, жене, целта таа, целта е ние да објасниме овде. Зошто треба државата со надлежностите. Пак ќе кажам, да не биде само за струга сватено, по седми пат го повторувам. Добро, сега, тука е Мирко, кој на вистина се одважи и дојде на оваа дебата. Добро е да се одважи, не, јас и сакам на ваква дебата да ги расчистиме аргументите. За неговите... Јас, нема проблеми, градоначалнико на Сара и на Дојран и на Охрид, и сите нека дојдат тука, јас сакам да разговарам со нив. Јас сум министер кој што, еве, бројни средби сме имале со сите и на Зелци секаде. Никогаш од нешто не сум заминал за да се одбегне. Меѓутоа, факт е дека се нотирале неправилности и поради тоа ви е значи, мотивот дека треба да, факте, државата и факте, да ги контролира факте, и реакциите на УНЕСКО, факте, значи се вкупен е факт. По доброто менеджирање на државата. Без никаква тенденција, нешто да се одземи. Меѓутоа, да прикажуваме дека се е розово, се е идеално. Јас, еве, со измена на законот, да видиме дали е тоа така. Ни една цел, нема нити лична, најмалце лична. На некого се... да му се одземи нешто што му следува, концесиски договор, одржување на плаж, се ако е по закон. Зошто да се плашиме ние дека некој нешто сака да направи? Да урни или да најмала рака да го штетува туризмот? Добро, градоначалникот е навреден, зошто не му ќе му бидат одземени ама не му се, ингеренциите. Тоа, пак ја врти. Можда и ќе се откажам од градоначалник ако е доаѓа до тоа. Можда ви викам. Немој увреда е тоа. Јас сум 12 години градоначалник, 3 мандати, ја не знам
како се менаджира и како може да живее една општина. Колку заработува вашата општина од концесионерството или колку е се полни буџетот? Не заработуваме, него трошиме. Затоа што ќе ви не ви донесов тука, али ќе ви испратам. Ние 2005-2006 година затекавме, у ствари немаше плажи во општината. Водата, езерото беше под патот, затоа што ние знаете патот покрај езеро кој врви. Ние сме го направиле тендер над 1 милион евра за полнење на плажите во длабочина од 60 метра. Со крупен тампон, сиден тампон, по песочување. Направено водовод, канализација, стази, зеленило, осветлување и можност да можеме во 20 години да вратиме некоја пара во буџетот на општина Здруга. Врска нема, тие концесии нека се 10 по 3000 денари, 3000 евра годишно, 30000 евра. Зарем за тоа ќе дојдам тука да се разбрав? Во некој случај. Ние треба друго министерство. Не, не да се разбрав. Ше еве дополнителен факт да ви дадам. Еве, не е за 100 евра укрит да го земи. 38 истечени договори. Што направила низ периодот општината тоа да се обнови за концесионерство пари да се земат? 38. Обновено е. Како е обновено? Лани пред... Како? Не, не. Сакам да ви кажам дека... Колку Острога? Колку плажи? 10 од кои 5 се со директна спогодба. Хотел Дрим е директна спогодба. Граначалник, значи ги имаме јасно аргументи. Истечени договори остануваат така. Значи, видете, кога зборуваме, дајте да зборуваме со аргументи. Можеме да зборуваме паушално и вие како што вака настапувате, испаѓа дека се е идеално. Секојдневно по медиумиве гледаме. Ваков случај, онаков случај, во Охрид е вака, во Струга е така, во Преспа е вака. Значи, овие ги права не молам, со аргументи. Злобни луѓе кои не му е сакат добро да на Струга. Значи сега ви е друго зборување. Не, истина. Не се злобни луѓе. Ако сега му кажував на министерот што пишува инспекторот по екологија од Охрид. И вас ви го пуштив истиот допис, дека вика нема никакво злопотреба на... Сакате, еве да го земиме Охридското крајбрежје, целокупно. Сакате да не убедите нас дека е се во ред јавността? Не, ќе ви кажам. Знаете како, тие аргументи, јас... Сега ќе ви кажам. Ја барам на државата да постапува. Ќе зборуваме за некоја инвестиција подобра во тој крајбрежје. Нас ни треба уште во Струга најмалу денес 3000 лежаји. Државата, ајде кажете сам дали во моментот патишта према Радош да не се нао према Еврохотел. Кажете го тоа на јавноста. Нас ни треба денеска 10 хотели. Ги немаме. Ние имаме 3 хотели во цела Струга. Мирко, само не мора да биде буквално во езеро тие хотели. Никој не спори за тоа. И за тоа ми е прашањето, видете. Има, вие рековте тоа се времени објекти, не се од цврста градба. Меѓутоа, ама министерството ги има издадено. Министерството, односно инспекторатот, нотира дека тие треба да бидат урнети. Дали ќе ги урнете? И дали ќе се врати во првобитна состојба она што тоа мора така да биде. Зашто зборувате за уривање кога треба некој да излезе да види? Зошто тука го велиш уривање? Ама никој не зборува за уривање, ако е постапено за какво уривање? Ако сте нотирале незаконски, дали ќе биде вратено земјишто во првобитно? Нотирањето како што е законов. Жене, јас точно ја насочувам работата согласно законот како треба да биде за утре кога од Горан Сугаревски од Дигу инспекторот ќе му поставите прашање да има јасен одговор. Да, министерството државниот граѓан постапил. И затоа ние во законското решение кое што се предлага го бараме тоа. Таа е целта, за да бидеме директно одговорни за ова сега градоначалникот што го обажува. Не, јас сум се разбрал. Меѓутоа сакам да дадеме една јасна слика на гледачите. Постои времен објект, постои ресторан на плажа, постои шанг на плажа, на концесионер чија дозвола е истечена за концесија. Тоа верувам, вие како инспекторат ќе го исконтролирате. Ако се утврди незаконско работење, тоа веројатно ќе се врати. За таква работа зборуваме, не зборуваме за ништо. Меѓутоа, вие велите, градоначалниче, се е во ред, ништо нема незаконско тука. Не, рековме, не е изградено незаконско. Ама е. Тоа што е изградено до сега е изградено со проект кој концесионерите го доставиле до Министерство за транспорт и врски. А меѓутоа концесионерството било истечено во најголем дел од концесионерите, значи нелегално е се што прави концесионерот. Ако нема концесија, нелегално е по автоматизам. Дали вие како совет носите формирање на нови плажи, например? Не формираме ние на плажа. Ние сме само дадовме план за каде офаќа генералниот план. Но, не значи дека треба да се издават.
Интелигенцијата на граѓаните не сум на функција за да ја поценувам. Значи, ние ако зборуваме дека на Охридското крајбрежје и на Струшкото е се во ред, тогаш мислам дека ефект емисијава нема никако. Ама, зато ние сега за тоа да разговараме, да разговараме, не. Мислам, ви кажав и пред емисија, јас ќе дојдам, вие сте градоначални на Болганите, јас одам по сите општини во Македонија. Ево, сега сте поканати. Добро, мислам да не беше емисијава, не знам, да не види дека преку портали или преку медиуми се каниме, затоа што вие го знаете тоа, подолго време сте во таа работа. Значи, ние сакаме да помогнеме. И во тој дел, значи, апсолутно немам дилема. Ја се бавиме со ова да помагаме на граѓаните, да помагаме туризмо, да има повеќе туристи, таа е целта. Меѓутоа, од друга страна, да го заштитиме крајбрежниот појас, безбедни да биде. Што е најбитно, се капачите да бидат безбедни. Знаете ситуација низ минатото какви имаш? И во Охрид, и во Струга, и сакаде. Во Струга тоа... ни еден погинат. Топ. Ја ги забрали педалигите. Ама тоа е, не дај Боже. Не дај Боже. Да имаме ситуација таква. Затоа, кога влегуваме со тврдење, малициозно е граначалник да зборуваме ние дека се е вред. А се врета секој дневно да има прозивки до мене, до вас, до секаде, дека државата не води грижа. Значи, затоа, меѓутоа, нас ни треба закон за државата да води грижа. Оти вака сега, надлежноста е во обштините, директно. Јас кога зборувам за надлежност, јас не велам, не сум надлежен, туку посочувам кој е надлежен. Немањето на малце делува, како да ви кажам, лошо да... 10-15 институции зборуваат дека немам надлежност. Па не е надлежноста целосна на обштините. Видете, знаеш како, јас ова сега е па генерално за градоначалниците. Надлежностите, вие ги имате сериозни. Во 2005 година вие добивте сериозни надлежности во урбанизмот. Така? Значи комплетната надлежност. Не, го добивме целата... Не, и сега кога се зборува... Екипа. Зборувам за сите, не за Струга, значи генерално. И сега, например, колку може спекулативно во јавност да изгледа кога ќе се каже статистички одобренијата за градби? Кој ги издава најмногу? Вие. Како општини, така? Меѓутоа се ствара во министерство се ЕУА и вела бе одобренијата за градби малку некако. Да, меѓутоа транспорт има најмногу одобренија кои што се однесува за инфраструктурни проекти. Затоа велам, вие си имате надлежности, си барате дополнителни. Во децентрализацијата не е урбанизмот само. И фискална децентрализација и така на и во културата и секаде. Меѓутоа, на тоа треба да се одговори. Оти знаете како? Ако нешто не одговорите, одма велите државата не направи. Ме разбирате, јас зборувам генерално, не зборувам за Струга, само вие сте тука, се со вас разговарам. Да. Представувањето на ситуацијата, на розово, се е розово, не носиме на очари такви. Министре, јас можам до сега, до денеска, да речам, или ево, да ја пофалам сегашната влада. И па за можноста која ни има дадено да работиме и да не заштити и да ни помага. За разлика од прошлата влада, кога директно му реков на бившиот премиер, зашто не мачите нас како градоначалници? Еден Истанбул, 15 милиони граѓани. Еден градоначалник. Македонија, 2 милиони. Нека биде премиерот и градоначалник. И зашто не мачите? Зашто сакате да ги уништите обштините? Или ке ги дадете, или ке има децентрализација. Ајде, Мирко, да ви прашам нешто конкретно. Има информации дека Струшкото крајбрежје со процес на денационализација, дел од парцелите се вратени техму во самото. Тоа го кажав јас. И тоа го сакам директно да му речам на министерот. Дали тоа земјиште ќе се урбанизира и ќе никнат таму нови објекти, затоа што министерот кажа, езерото е заштитено и со УНЕСКО. Значи, кога зборуваме за Охридското крајбрежје, зборуваме за заштита од УНЕСКО. Не само ние дали сакаме за да го заштитиме на централно или на локално ниво. Јас ќе поднесам тужба. Меѓутоа, вие, кога ве прашав за бетонските столбчиња, ви рековте, а, па тоа земјиште е приватно. Ама нема врска, тоа е срамота да зборуваш. Ама не значи дека тој треба да гради, ако... Ставила 5 сантини бетон. Како и да е ставила бетон. Тоа ништо на своја нива. Ама е овие на своја нива ќе се ставам. Само да ви кажам, сакав да му укажам на министерот. Што тоа овие оплацени? Че одам и во јавно видителство. Значи во Струга. Имам документи. Дека се прават проблеми со денационализација. Се враќаат плажи кои до вчера ги немаше на не знам кои собственици предходни. Нема шанса да се врати крајбрежје 50 метра. Да ве прашам нешто? Да. Еве, например, јас за тоа посочувам секој пат кој и како е надлежен. Денационализацијата, кај нас, во нашата држава, ја врши Министерството за финансии. Да. Дали сте разговарале со комисијата таму, со Министерот за финансии? Граначалниче, ние може само да ја префрламе топката на друг. Кога сакате да ги соберите поените за некој успех... И Управен суд исто такви
од одлуки донесо. Не можеме во судска власт да се мешам. Таа е независна трета власт. Добро. И постапувањето, го врши тие и ние како надлежни министерства, доколку управен суд или виш управен суд донеси утре пресуда некаква, јас како второстепен орган морам да ја почитувам и согласно на соките кои што ги даваат да постапува. Али ако тука така, има дубари, ако има тука, тоа треба да го докажите и затоа има органи во ова држава како што е обвинителство. Како што се судови и вие, ама вие, сега ние спомнувате овде работа, затоа прашав, денационализацијата, рамката на денационализацијата и целокупниот процес со се закон го врши Министерството за финансии. И тука апсолутно нема дилема. Затоа, дали за овие сте разговарали? Може да покрените, тоа е ваша работа. Значи идејата ми е, ако централната власт се однесува домакински и коректно, еве дури во ова работа централна власт го прави. Ако вие како градоначалник не дозволите ни некој во собствената нива да стави ограда ако е таа во крајбрежјето, како што велите. Го, тоа е помалата работа. Ама не е помалата работа. Не може да стане затоа што еве ќе ви кажам една работа. Како што сега градоначалникот вели. Дојдете ќе го видите. Жане, доаѓаме во следна ситуација. Тоа е без разлика, не. Без разлика дали се работи за приватен или државен имот. Значи се води постапка. Е ова е тоа, ако се дозволи на еден, одма после, секаден из државата, буквално, по сите места, ко може за овој, може и за мене. Така се случува. И после, градоначалниците креваат раменици и велат, ама ја себе ми се случи ова, ко можеше таму, може и ваму, и станува хаос. Министре, знаеш која станува хаос? Например, ево, бараме и во прошлата власт, јас која бев градоначалник на два мандати, еден урбанистички план, детален урбанистички план, требаше 5 години или 15 години. Ако ги нема тие можности луѓето да општината да прави детален план, а луѓето да можат со одобрение да добијат одобрение, ке гради на диво. Еве вака и ова, ако нема правна држава, ке одиме и сигурно се информирам, меѓутоа еве јавноста да информирам, тоа иде новиве, ке го направам и со пресконференција иако беше известено и од страна на владата. Значи во процедура во собраниска веќе им треба да е стигнат нов закон за урбанистичко планирање. Да, тој помина на влада. Да. Предпоставувам, во што беше и на ЗЕЛ, свие сте запознат. Да, каде што? Ние апсолутно олеснуваме процедури, кратиме постапки. Многу бидно. Идиме во ситуација каде што? На пример, до два пати забелешките од транспорт може на општините да се дава. Ако не, наново постапка отпочнува со јавна анкета. Значи, повеќе по 7 години, по 10 години за детален план тоа нема да се случува. Доколку по забелешките во првите два пати не постапи која се дајни, планот се враќа на почеток. Сигурно. Значи повеќе 10 пати, 7 пати упорно зборување на проектантите, планерите и така натаму на општините и не постапување по тоа, тоа нема. Новиот закон, јас сега на пресконференција, тој во собрание меѓу двете читања јавна расправа ќе организираме со цел за да навистина сториме ред. Паралелно се работи на 30 пати закон кој што е менуван за градење. Се работи во министерството. Значи тие се два реформски закони кои што се клучни. Овој очекувам, во зависност кога ќе работи собранието, да се донеси закон за урбанистичко. Да, повторно ќе ве вратам на не, ние се клучни закон за да делот да не биде само дека овде го зборувам ја измената жене на законот за градежно земјиште. Не, зборувам за цел систем, за цел пакет на закони. Меѓутоа едно не ми е јасно, Мирко. Ако имавте ли притисоци, се бидејќи постојано кога се делат концесиите, знаеме каква е борбата на концесионерите. Дали сте имале притисок од концесионерите во однос на доделувањето на концесиите? Ме доделено ни ни една концесија. Е, па како кој ги доделува ако не вие? Транспорт и врски ги делеше 2010 година. Меѓутоа ќе го цитирам градоначалникот на Охрид. Абе тие да, тие направија и лани. Како локална самоуправа имаме ограничени ресурси во однос на менаџирањето. И тој смета дека и одредени локални влијанија, затоа го прашувам и Мирко, што се насила во моментов, затоа што живеат во исти град, ќе бидат исклучени доколку ингеренциите врз плажите бидат под централната власт. Зборам, нема ли да ви олесни да го тргнете од глава тоа, дека нема кој да прави притисок, дека се ќе биде упатено на централната власт и дека нема вие да ве боли глава за со концесионерите и со тоа што прават тие. За Мерко е тоа ако увреда. Не ама не, градоначалник, сега треба да кажите аргументи. За увреда за лично, секој може, секој да зборува лично. Затоа што имаме лично човечки ресурси. Бидејќи поинаку размислува во обштините кои може аргументи. По-добро да го прават тоа. Јас давам аргументи, зошто треба државата се извинува. Ова е печатокот на градоначалникот на Охрид. Дали, зошто, ти вие го немате очигледно тој впечаток, дека ќе му олесни. Тој вака сваќам дека ќе му олесни. Јас можам се да пофалам ова влада. Нарочито можам да го пофалам за колекторскиот систем и престелната станица. Добро, за предизбори не мора толку да се фалите. Каде формира посебно државно предпријатие и ги ослободи општините од
zatvor, ne znam od što da ređam, zato što side pari ode... Ama da li ovo go svakate kako? Slušaj, lična navreda samo? Ne, ne, lična. Ne, ne, na cela administracija. Ne, seriozno oštetana. Ne, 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 za oštetana, ne, ne je problem za milion denari ili dva milioni denari. Što zema meni od koncesije, kažav 30.000 evra za godišnja ravada. Kaj vi je navreda? Nije vog, vložuva me možda ušte 50. A dobro, kaj vi je navreda, to sve ličnata? Pa nije, kada ja ću slovati? Ama nije, što se ja? Kad dojde drug Stopan, koga narod od ima izbrano, Stopan damo. Nemojte tako. Jelako, neke si od imenije, neka dojde centralna vlast, neka menadžira. Vito, i vi je kako Stupan, jas, neko i mora da ve kontrolira. Utre, utre, i da kontrolira utre, vaša tarama. Pak žene, ima, nije cel ta centralna vlast. Ministerstvo, to napredat vo vladata ili vo ministerstvo da gi donesi plažit ili kako što vili graначалников, во Прилеп да ги однесам плажит. Не, цел та е сериозно да се стопанисува, таква беше изјавата. Да, таква ви беше изјавата. Во Прилеп дали значи, ова е, да, ова е, значи, станува збор за сериозен процес. Сериозен процес. За кој што тврдам. Еве, го употреби изразот стопанисувај. Државата многу подобро ќе менаджира и ќе стопанисува со тој дел. Никаква. Ако зборувам, јас давам аргументи. Градоначалник очигледно, не знам зошто сега, веројатно во повеќе мандати е, мисли дека некој сака да каже дека тој е Ваков или не, може да изнесе факти во однос на узурпација на простор на крајбрежјето или некакви дивоградни или нелегални активности, за да му биде појасно можеби на началникот дека тој го има во записник тоа од него. Тоа е многу јасно, ама не, видете. Значи сега вака да не замајуваме јавност. Дека Мерко вика се идеално. Не, не, па тоа значи значи вака се. Началникот кој сака плаши да му биде. Јас и да затоа го кажав. Тоа, значи да не ја замајуваме јавноста. Вие добро знаете дека тоа не е така. И нормално и сега вие се обидувате да браните, ама ова ни политички, ни човечки, ни никако е не одбранливо. Не бранам никого. Значи, не за Струга, пак ќе кажам само. Бранам. Значи, не за Струга. Не. И за Охрид, и за секаде. Ама како е ова вие, откаде излегуваат секојдневни прилози, сведоќства на луѓе, на граѓани, на екологисти, на новинари, на пратеници, пратенички прашања поставени и така натаму. Ако е се вред, дали имаше, дали државниот граничен инспекторат дојде во Струга, констатираше неправилности одредени? Воопшто не. Добро. Сигурен сте? Сигурно. Добро. Сигурно, ево ви тврдам. Да излизате... И никој не дошол ни од инспектори, ни од градежни инспектори, ни од еколошки инспектори, ни никој не дојде. Вака се, не, не, вака се. Да не навлегуваме во, пак ќе кажам, каде што соодветни министерства си имаат одредени надлежности. Ние зборуваме за ова што не се повикани тука. Не зборуваме за се. Јас не би бегал ни за Трската, ни за ова, меѓутоа факт е дека и Министерството за животна средина си има што да си каже по тие работи. Затоа што нек никога бев, еве ќе ви кажам. Пратеничко прашање заедничко имаше поставено во четвртокот лично до министерот за животна средина и лично до мене. Лилјана. Од пратеничка, од Лилјана. Без разлика од кого? Дали од Лилјана, од Јован, од Нола, од било кој? Не, не, јас очекувам поставува прашање. Не, не. Сте биле вие и пратеник, јас сум бил, многу знаеме добро што значи дека треба да се одговори. Што е од реакции, затоа ние треба да сватиме една работа, дека ние треба да одговараме, ние сме должни на граѓаните да одговараме. Значи, во ред, без разлика, меѓутоа еден од нас имаше право да одговара, министерот за животна средина се одговараше. Дали ќе истакнете листа со сите неправилности утврдени од страна на државниот инспекторат, што се се правило во Струшкото крајбрежје? Значи, вака сега прво вака да ви кажам. Сите представки. Да, ве молам јавноста да ги види. Генерално, сите представки, сите представки, кои што, вака, не, не. Видете што е сега. Прво имаме ситуација ние на она што на почеток го кажав. Надлежност моментална согласно законот за градежно земјиште е на општинските инспектори. Да, меѓутоа збориме, а каде тие не реагираат, доколку, доколку тие не реагираат и дојде представка, еве ако дојде во министерство, може во Дигу да оди лично представка. Ние препраќаме во Дигу, ама не ја препраќаме само за Струга, препраќаме за секаде. Меѓутоа можеме ли да ги добиеме сите препратени во Дигу и Дигу да, што значи, во Дигу што е, обратете се во Државниот градежен инспекторат, значи тоа е под владата на Република Македонија, знаете под кого е инспекторатот. Еве сега и дополнително, за да не биде дека, за да не биде дека спомнавте нешто во врска со земјани надлежности. Минатата недела има одредена објавена анализа од Министерство за информатичко општество. Каде што? Пред неколку години инспекторатите се излезени од министерство. Јас сум прв што мислам, како што е поставеност на државата, дека треба да се вратат во министерство. Да, не заради министрите да имаат поголема мојка, туку да има директно овластување, алатка, да, како алатка да, врака. Врака. А не, како да не, не, не морам ова да го доловам. Да. Затоа што вака сега, испаѓа дека во дел написи, директно надлежен вели е министерот за, транспорт и врски. Не, инспекторатите во Македонија ги бира владата.
И тука да нема апсолутно. И владата е директно, и просто јас, како заклучок барам, за да се спроведи тоа и тоа, и така натаму, и така натаму. Да, обратете се до Дигу, значи нема проблем, се што има констатирано. Морам да ве прашам за уно, зашто не сакаше да дојде пак градоначалникот Беџети на Сарај. Ние, еве, веќе две недели ја работиме темата со платформите во Сарај. Сега видовме и констатиравме дека се изградени и викендички, исто така во заштитено подрачје. Добивме информација денеска дека тие дури и ќе бараат да бидат легализирани. И тука настана токму она што вие го зборувате, каде што велеше градоначалникот дека не е тој што треба да постапува, или кај што постапиле не било за постапување зашто биле платформи, тука излеговте вие со еден контрастав и слично. Дали е воопшто еве инспекторатот за градежништво и урбанизам повеќе од една недела го чека извештајот од општина Сарај околу поставените платформи? Јас не знам до кога тоа воопшто може и има рок да се чека. И потоа Беџети најави правно решение за сите три платформи што ако се легализираат како урбана опрема. Значи има много прашања неодговорени. Еве ги одговорени се многу прашањата. Значи минатата недела имав прашање вакво. Значи во понеделникот, како што ме информираја од Дигу, е стасан документо во општина Сарај за тоа дали се превземени активности по повод платформата на Матка. Значи таму во законот многу јасно пишува и има рок. Во колкав рок треба да се произнесе општината. Овие денови е тој рок кога истекува. Значи овие денес, утре се, не знам точно кој ден, меѓутоа денес или од овие 2-3 дена. Така да, после тоа, врз база на тој извештај што ќе го добие Државниот градежен инспекторат, дали има неправилности во постапувањето од страна на овластени, ако воопшто постапил инспектор, значи таму вели, или ако не постапил, меѓутоа и ако неправилно постапил. Понатаму Диго го известува Министерството за транспорт и врски дека тој и тој овластен инспектор не ова во членот 145 до 149 од закон за градење. За да ние овластиме градежен инспектор од Дигу за да постапи на лице место и тоа важи се до постапката на извршување. Дали може во тој депојас да се градат викендички? Значи вака се да ви кажам, значи вака сега јас постапка дали воопшто правна таму има или нема, не можам да тврдам затоа што тоа го прави општината. И врз база на тоа, ние можеме дополнително, врз база на извештајот кој што треба да стигне од Дигу, да извршиме надзор, ама на актите. Затоа што таму на актите, е дадена да маркица за јасно, хотелски комплекс. Дали, не, чекайте се, значи, правевме разговор беше за платформа. За сите други работи, внесувањето во катастар, значи, тие дополнителни проверки Дигу може да направи. Тие не се во ова време, ова е во поназад време, малце, ако разбрав јас доволно од прилогот. Да, меѓутоа факт е дека постојат и дека дури и тоа нема, има маркици за хотелски објект. Да, и тоа е фрапантно и затоа тие треба и тие треба дополнително да бидат исконтролирани. Меѓутоа, едните се во општина Сара и другите се во општина Сопиште. И тоа да не го забораваме. Значи, зборуваме за различно. Меѓутоа, еднаков закон мора да биде и во Сопиште и во Сара. И не зборуваме ние сега од едната страна да бидат оставени, од другата не. Јас сум против таа работа. Дали имате вие? Сакам да има еднаков пристап. Ева како е. Како ќе коментираме законот за легализација ако истите се изградени пред 2011, пред март 2011. Затоа и барате легализација. И само да ве прашам, значи, дали имате увид... А имаме 360.000 дивиградни. Како работат секторите за урбанизам во општините? Дали имате извршен увид и дали имате податоци за целата територија? Да, секогаш контролира. Значи, ние вршиме се самостални увид во работата на ова, бидејќи, како што и каже градоначалникот, значи, тие се има надлежност од 2005 година. Али под контрола, да. Во делот на плановите. Во делот на плановите, за да биде појасна работата на граѓаните, Обштината се го изготвува генералниот или деталниот план, во Министерство иде само на согласност. Со завршувањето, давањето на согласност, Обштината ја продолжува постапката и завршува согласање на Совет. Тоа е. Ние имаме увид во деталните планови, и се разбира доколку деталните планови не се во согласност со генералните урбанистички планови, ги враќаме на Обштините со забелешки и по тие забелешки тие мора да постапат, инаку планот нема да добие согласност. И за крај да, само сакам да ве прашам. Како ќе наметнете оваа работа меѓу... Јас реков ќе зборуваме малу повеќе, ајде да инвестираме во туризмот. Реков ни треба уште 3000 лежаи, ни треба уште 10 хотели да градиме. Дајте да ни помогнете, тука да помогнете. Значи ние ова законско решение, ние го возможуваме создавање на услови за да ви помогнеме дополнително и сите ресорни министерства. А не е целта дека нешто сакаме да од друга страна. Ако мислите дека ингеренциите кои ни се дадени од 2005-та со децентрализација ни се вишок, ние сите ќе ви ги вратиме. Имаме ингеренции нешто на школите, имаме ингеренции сосем малу
на градинките и тие ни ги одзеде министерката и нека ги држи. Сега мислам, сосема контекстот е друг. Не, има ингеренции. Не, продолжиме со ова дебата. Не, има ингеренции. Ама и на овие ова многу сега. Многу ја проширивме темата. Пауза за реклами и се враќаме во студиото. Се враќаме со последните 15 минути од ова топ тема на ваша страна. Дебатата е помеѓу министерот за транспорт и врски Сугарески и градоначалникот на Струга Рамис Мирко, кој е еден од градоначалниците на кој што всушност Министерството за транспорт и врски со измените на законот може да ми ги одземе ингеренциите во однос со концесионерството, односно стопанисувањето на општината со крајбрежјата на езерата и, како што рече министерот, тоа се однесува и на Охридското крајбрежје, меѓутоа и на Бреспанското и на Дорајанското крајбрежје. Очигледно во оваа дебата за некои работи не можете да не можете да најдете заеднички јазик, особено кога станува збор за вашите ингеренции. Цело време проверува фактот што го зборувате дека вие имате доволно луѓе, имате персонал, имате во општината одделение за урбанизам и сега доколку министерството ги одземе концесиите, што значи овие луѓе ќе останат без работа, бидејќи пак и министра оттука е навистина нејасно во пресрет на туристичката сезона кога и како вие ова ќе го направите. Дали вие стравувате дека ова може да ви се случи во пресрет на оваа туристичка сезона? И дали тоа е еден од мотивите на вашето спротивставување? Да. Повторно, значи, го кажувам дека имаме човечки ресурси за справување со ова многу мала проблематика. Ова е многу мала за една општина, камоли не е ништовна за една централна власт. Не сте само вие, сепак се повеќе општини. Сите имаат можности. Воопшто не ми е проблем во тоа во тоа својство. Но, пак, не се враќаме во повеќе назад. Ја мислам дека централната власт, односно Министерството за транспорт и врски, за да може да се справи и со издавање на концесии, и со одржување, и со вложување, и со друго и трето, пак треба да соработува со локалната власт. Зашто? Зашто се дели од? Зашто да ги земе самата седна? Можете ли да ни појасните дали ќе се случи преговор туристичка логика? Што се вработените во општината? Не се согласувам со градоначалникот дека ова мала проблематика. За мене ова сериозен проблем. И затоа ние сме тргнале во изработка на друго законско решение. Морам да ја вратам градоначалниче темата, а тоа е истечените договори. Значи ние не можеме тоа така бегло да го поминеме во емисијата. Да. И вие велите бе тоа не е за пари, значи зборуваме на истечен договор, истечени договори. Да. Настанува. Да. После истечувањето на договорот станува узурпација на простор, која што треба да биде толерирана ако велите вие дека тоа не е така. И може да зборуваме. Дали во Охрид се 38, дали се 13 во Струга, дали се 4-5 во Преспа, дали се 3 во Дојран и така натаму и така натаму. Со бројки, со факти, да не зборуваме паушално. И затоа, жене, ние темата на истечените договори во оваа проблематика се еден од клучните фактори. Затоа јас цел пат ги преповторувам. Знам дека градоначалниче ова слично не ми одговара сега во дебатава. Меѓутоа, јас кога зборувам вака, зборувам со факти и една од причините зошто бараме дополнително стопанисување. Затоа ние велиме државата да стопанисува и ќе стопанисува. А ние не велиме дека нешто на Рамис Мерко или на не знам на Константин или на Анго, а Дојран сакаме да му земиме нешто или да го омаловажиме. Не. Ние зборуваме со факти зошто државата треба да го прави тоа, за да не ни се случуваат ситуации вакви. Добро. А што разлог за истечени договори? Знаете или не знаете? Меѓутоа се што ќе ја можам да ви кажувам. Знаете ли дека одговор? Дека тендер не може да се направи во време на избори. 2016 имаше избори, 2017 имаше избори. Кога имаше избори во 2017? Локални? Кога беа? Во октомври. Да. Али колку време треба да не? Колку време треба за поставка? 3-4 до 5 месеци. Вие од ова. 5 месеци не можеме да сакате да кажете порано да се направат тие. Не, може тие може. 2018 еве да ве прашам. Тоа можеше, но референдум во септември, во октомври 2017. Сега да не ви кажувам кој ги спречува. Кој ги спречува? Советниците. Ама сега видете. И кои советници? Значи најлесно е ова е градоначалниче што ви го зборува. Кои советници ги спречуваат? Кои се на некој начин од партиите? Ама сега видете сега вие сега разговараме со мене, не за советниците в дебата во Струга може да си направите. Да го имаме мнозинството, али од мнозинството вие се градоначалник. Пола не сака да
има концесии. Ама тогаш вие како градоначалник имате проблем. Значи ние тоа сакав да го потенцирам жене сега. Значи ние сега за со државата се дојде советниците совет. Ова работа во Струга треба да ја расчистите. А не сега овде на емисија да веним. Али советниците некој ги води. Мислам тие Партијата им вели на советниците не гласајте за да се остане концесионерот. Чии се концесионерите? Блиски до која партија? Од никоја, граѓани се. Епа тогаш како може советниците да се мешаат? Абе ево сега ќе ви кажам дека кому му плаќаат? Пливалиштето е дека има корупција, криминал. На совка некоја бивша. Дојдете само да ја видите како е останато. Јас ако сакате да ви набројам од крај до крај плажите, 25. мај, детско од моралиште, дојдете да ја видите плажата како е останена. Извиднички како е останено. Ракометното каде е како е останато. Градоначалниче, немојте се советниците на крајот, цела дебата, еден сат на крајот ќе дојдат советниците. Да, значи, да, еве вие и де факто и со овој разговор, што не мислам ја дека се советниците, ама признава дека има некаков проблем. Јас прашањето, не, ние, ако сакаме, жене, на оваа дебата, ние треба јасен одговор за истечени договори да дајме. Меѓутоа немаме јасен одговор. Ама сега, ако немате јасен одговор, јас се ве прашам. Јас ќе ви дадам. Ајде. Сега да не навлегувам и повеќе да кажувам. Ама кажете дали, што дали помина, договорите се направи нов тендер за Охрид. Добро. Да. И сега сакате да ми кажете дека тоа го спречи министерството? Јас да ви кажам многу отворено и сега јавно вака, дека се работи за еднички проблеми. Меѓуеднички проблеми. Го зема албанец, не го зема македонец, или го зема македонец, не го зема албанец. Ево, не треба дека, да ви укажам, ама не е целта, не, ама чекајте сега. Да. Вие сега тотално други аргументи давате. Значи, ја оде оваа дебата, јас предлагам законско решение за измена за градежно земјиште, вие сега кажате дека етнички проблем имамо. Има. Ево ви кажувам дека има. Значи не, видете. Да, да. Значи во дело на концесионерство. И македонците и албанците сите се еднакви да конкурираат за добивање на плажа. Тоа вие добро го знаете и подобро чек од многу луѓе други. Ќе ви кажам што, министре. Бидејќи сте трет мандат градоначалник измеѓу министер и пратеник. Ќе ви кажам 2010-та. 4 пати земете ги документите. Го расипа тендерот бившиот министер. Не, ако, ние зборуваме за моментална состојба која да била инспирација. Да го земи да речеме во Македонија. Ние зборуваме за моментална состојба која била инспирација за решавање на проблем. Да предложи измени на закон за ова. Сега на крајот дојде од советниците, па етнички проблем, па друг министер. Може ли да ми дадете листа и увид во договорите на концесионерите? Да го пратиме Горан Момировски, нашиот дописник, од Охрид и Струга, и да видиме, еве и кај нив, ако имало истечени договори, ако тие луѓе и понатаму стопанисувале со објекти, ако граделе шанкови, сето тоа е нелегално, јас колку што знам. Јас знам, затоа прашувам овде. За мене, затоа и случајно него навратив, беше дел од договорите. Така се разговара на темава. Така се разговара зошто се предлага. Јас знам зошто сум тука дојден и да кажам зошто барам измени на закон. Значи сето јас, тоа е нелегално. Мене нечем главниот аргумент на градоначалникот, ако би и другите, баш многу ми е битно да ги слушнам и нивното мислење. Дали само ради лична навреда доживуваат одземањето или носењето на нов закон и надлежности каде што државата ќе стопанисува. На цела администрација. Не со аргументи. Значи, кога зборуваме за крајбрежје, зборуваме за истечени договори, тоа се аргументи. Образложението на законот така би изгледало. Целите и состојбите кога на законот така... Кога би се донел законот? Затоа значи, што го прашав дали го предизборијето и дали пред сезоната значи, туристичка. Ние планираме. Тоа може и пратеници да го направат. Знаете, овластени предлагачи се и пратеници, овластени се и владата. Или 10.000 подписи на граѓани. Очекуваме најбрзо, во овие наредни ведено, и да биде доставен закон. Јас се надевам дека собранието, тоа знаете, кога ќе доставите закон, веќе владата завршува тука, си превзема собранието. Јас имам информации дека собранието до 1 април ќе работи. Дали сега, до 1 април ќе биде донесен предлог? Јас се соочив со други закони, например, кои што беа, сега пошто председателот на државата ќе подпишува закони, така да се соочиме со друг проблем. Пример, имаме со Светска банка околу леснување на трговијата и транспорт. Сега закон кој што би дали до 1 април би бил овој закон. Ние ќе видиме, ќе доставиме закон до собранието. Собранието натаму кога ќе го донеси? Што ќе значи доколку тоа се донесе во пресрет на туристичката сезона? Ние ќе направиме се да
со самото стопанисување, со делот, па ќе кажам. Значи, нас не ни е целта, некој кој што работи честно, кој што изградил честно, направил честно, склучил концесијски договор, ние да, да го елиминираме. Тој ќе се остане целта, ќе со дозволата нормално, за концесионер, на лицитација, што му важи. Та ни е целта нас. Само да ве прашам, ќе се ресетираат сите дозволи за концесионерство или тој што се уште ми важи и се е легално, ќе остане? Да, значи, се што е легално, затоа што тоа и затоа го кажам, која ми поставивте прашање, што Министерството прво би направило, да, би извршило увид на се, на целокупната состојба на во сите општини. Сама, Министерството во, само. Министерството заедно со комисија во рамките на ова се формира, така? Само за во предлог за законското решение, не од Министерството само, ќе има представници на други. Еве од општините. Дали ќе има локалната власт? Еве ќе има од општините. Без општините. Да, не, види. Значи, градоначалниче, мислам сега овде недозавршено законско решение не сакам да вадам за да не бидам во контекст, меѓутоа знаете дека општината ќе учествува, вие тоа многу добро го знаете. Значи, општината би била во рамките на комисија, да. Така да, со самиот увид кој што би се извршил. Одредени неправилности, недостатоци, прекинување на договори, тоа сето треба да го имаме на маса и да знаеме како понатаму. Вака ќе испадне дека прикажуваме, дека се е идеално, дека се е розово, а во суштина не е така. Зошто вие ние се плашите ли од оваа комисија? Тоа ние не се плашиме од никоја комисија. Ние сакаме да има ред и да има правило за се. Еден месец имаме туристичка сезона. Страмота е ова што, например, хајка што се прави и од медиумите. Таму има и некоја охриска, еден, не знам, портал, СОС. Па тоа е невидена работа. Не знам колку има... Добро, вие, ако таму, ста... да му лошоти во себе. А ако е се во ред? И ако велите дека е се во ред? Јас пак би велам дека е се во ред. Тогаш зошто? Што е проблем да дојде комисијата? Нека дојде, бе, секој да дојде. Не, одиме во крајност на замајување на јавност. Добро. Тие ќе кажите, се е во ред Охрид, се е во ред ова, а владата излегува со предлог и Министерството за да превземи дел да стопанисува со плажите. Нема логика, нема здрава логика. Министре, добро е да оставиме на граѓаните да веруваат дали е се во ред или не е во ред. На крајот тенденцијата не. Ние како новинари, ние во новинари ќе проверите. На достап Министерството на транспорт комплетно има. Ево мало ќе се прошириме. Пак велам, толку ингеренции имате дадено, мислам што е многу мало. И не ни треба можна и воопшто да ни дадете. Во тирзовите даваме одобренија, не. Во школите даваме одобренија, не. Во болниците даваме одобренија, не. Во ова сизовите за стопанисување со станови и со локали даваме одобренија, не. А градиме патишта, градиме водоводи, градиме канализации за нив, градиме се... Добро, што не кажувате колку и државата помага во дело на патишта, на водоводи, на ДВ. Светска банка сега бараме кредит за локални патишта. Преку ЕИП има кредит за водоводи и канализации. Се работа таму. Дополнително сами кажете дека во моменту, кај Радош да сега ќе се работи, така го знаете тоа. Да, потреба патот, не, дополнително, не, дополнително знаете вие и дополнително кај Еврохотел дека се работи. Така, дека велите вие државата. Тоа е помагање. Ама тие се од страна на државата, не од транспортот, главата од државата, таму живеат граѓани, ние мора да помогнеме на граѓаните. Нема да ви бидат одземени ингеренциите за останатиот дел од градежното земјиште. Не треба, мене ми ги земаат деца да ингеренциите од дома, од фамилија, голема работа. Туку само во делот на заштита на крајбрежјето на Охридското езеро. Не може од, не знам од каде, од Скопје, да се диктира состојбата во Струга. Ама не како? Може, затоа што не е дојден никој. Како никој не е дојден? Јас сум дошол во Струга. Вие ако сте ме поканели, ќе сум дошол и кај вас. Зошто мислите дека ако градоначалник не покани, дека ние не можеме да поидиме, на пример? Тоа ми е во опис и попис на работа. Затоа што ќе ви кажам, нешто. Добро. Јас секаде каде што градоначалниците ме канат, правиме договор. Со вас одамна се познаваме. Значи, секаде каде што сум поканет, јас сум отишол. Може не било денес за утре, меѓутоа низ периодо недела. Две, како агенда се правела, јас сум доаѓал и да разговараме вака. И со медиуми, и без медиуми, било како. Меѓутоа, кога јавноста поставува клучни прашања, а тоа се дали има, вие велите се е розово, се е добро. Јас тоа. И никако човек, никако министр, тоа не можам да го тврдам. Има проблем, така се зборува. Како да се надминат едно и закон... Може и законско решение да се донеси, па да не се надминат.
Значи не сме и да дозволиме, немам надлежност, не се постапува. Тоа ако е држава, ако е општина, тоа не сме да го веди, туку треба да постапи ако е незаконски. Ако е законски, тенденциозно никако. Тоа е мојата цел. За да се навратам малу. Имаме уште 2 минути до крај, ве молам, дури повеќе време ви дадовме за дебата. Дека владата гради. Добро, сега вака. Гради, само не, да го пофалам. Добро, вие сте во коалиција гради, и да го пофалите со јасно средства од граѓаните. Апсолутно. Не, значи, Мирко, никој не даваме од джеб. Само кажете ми кога ќе само ако се имплементира. Кога ќе го покажете Сугаревски да дојде кај вас да ги види. Ево и утре да биде. Ево, значи, утре, за утре, нека каже сам, отворено. Се да не дојди па изгледено малку, јас себе. Дали би отишле на увид? Како не? Дали би дозволиле? И тоа со сите служби. Апсолутно. Е тоа сакам да знам. Дали би дозволиле инспекторатот да направи увид на сите? Со сите служби. И дека нема да се навредите ако во никој случај. Тоа му е право. Ма тоа му е право. Значи, на да не контролира. Да не казнува, го реков од почеток. Само што е лично навредени, дека дошло до вас. И ке бидам гор. Не, не, не. Значи, и ке бидам гор. Нема, да. Отфрлам дека само може, заради лична навреда обзина, и дека за друго. Ако нема соработка централна и локална власт, нема напредок. Јас мислам дека и министерот му е заложба да има соработка меѓу локална власт. Абсолютно, да ги направи. Ресорното Министерство за транспорт и врски и Министерството за локална најмногу работат со обштините. Нас имаме секој дневни со градоначалниците ние. Значи, добро, на крај вака. Заклучок од дебатава е дека очигледно ќе мора да отидете во Струга и да направите увид на состојбите и како министер и како инспекторат. Не само во Струга и Охрид да оди. Сите градби се во езеро Натре, не сакам да го кажувам. Одите кај синдикални. Сигде велам, затоа бараме земјни недоволности. Во вода. Е, заради ова градоначалниче, што го кажавте, ние предлагаме закон за државата да стопанисува, ќе стопанисува. Во Струга нема тако, има едно. Во Струга и во Струга има, и во Охрид има, и во секаде има. Значи, да не се лажиме. Значи, вие, сега со тврдење може да вакво. Во Струга е бисер граден до езеро. И еден камен функционирите целта е да се развива Струга и со хотели со се меѓутоа да обвинувате дека во Охрид во Струга не е, мислам дека тоа никој не верува. Абе Радожда е во езеро, Калишта е во езеро, еден камен и хотел Бисер, нема друго. Добро, ќе направиме и ние министерството увид. Ви благодарам вечерва што бевте со топ тема на ваша страна, на вистина интересна дебата за нешто што е многу битно за сите нас, а тоа е Охридското крајбрежје. Останете со програмите на Делмо.